Обновливите видови на енергија беа тема на трибина која на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев се одржа во организација на Советот на млади на Општина Штип. На трибината своја излагање имаше професор доктор Владко Чинговски од Електротехничкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, кој изрази задоволство што воопшто е иницирано едно вакво предавање за популаризацијата на искористувањето на обновливите извори на енергија. Најпро би сакал да се заблагодарам на Советот на млади на Општина Штип што иницира едно вакво предавање за популаризацијата на искористувањето на обновливите извори како извор за електрична енергија. Свесни сме дека денеска многу се зборува за обновливите извори. Во моментов ево во Париз се одржува конференција за климатските промени и се повеќе и повеќе горењето на фосилните горива се смета за штетно за како за луѓето така и за целата планета Земја. Во тој контекст обновливите извори постепено го заземаат своето место што им припаѓа, како одржлив економски и енергетски развој на државата. Ние од Електротехничкиот факултет со задоволство ја прифативме нивата покана и јас ево денеска одржам неколку предавања на тема на обновливи енергетски извори и можности за нивно вклопување во електроенергетскиот сектор на Република Македонија. Ние на факултет имаме и посебна насока обновливи енергетски извори и со задоволство можам да кажам дека значително време во текот на студиите, студентите посветуваат точно на можностите и начините на искористување на обновливите енергетски извори. Сметам дека и во иднина обновливите извори се повеќе и повеќе ќе заземаат место и дека има простор, особено во источниот дел на Република Македонија, каде што се наоѓа Универзитетот Гоце Делчев, за искористеността на обновливите извори. Пред се ветерната енергија, сончевата енергија и енергијата на биомаса и геотермалните енергии. И самата држава има стратегија за ова, меѓутоа колку Универзитетот Гоце Делчев, Електротехничкиот факултет, колку може да се најдат и да помогнат во развивањето на таа стратегија и реализацијата и поголема искористеност на обновливите извори. Значи ние како професори може да го поттикнеме интересот и знаењата кај студентите во однос на искористеността на обновливите извори на енергија, а како што и сами кажавте, државата преку своите инструменти, преку регулаторната комисија, преку дефинирање на специјални повластени тарифи, преку загарантираниот откуп на таа енергија, исто така зазема значителен дел во промоцијата и изголемување на можностите за вклопување на овие обновливи извори во енергетскиот систем на Република Македонија и пошироко. Наша цел е студентите да ги запознаеме, да ги воведеме во оваа терминологија, да они сами увидат кое е големото значење на обновливите извори и да го поттикнеме нивниот истражувачки дух во таа насока, да за време на студиите, а особено после студиите, повеќе време посветат, додуше и да можат да се вклучат во некои обновливи енергетски извори кои што постојат и кои што можат да бидат поголем допринос за нив. Според Чинговски, цел на Електротехничкиот факултет е студентите да ги запозна и воведе во оваа терминологија, сами да увидат кое е големото значење на обновливите извори и да го потикне нивниот истражувачки дух во таа насока, за да за време на студиите, особено после нив, повеќе време посветат и се вклучат во оваа област.